Со цел да се подобри услугата за сите кои што ја посетуваат, Универзитетската библиотека „Свети Климент Охридски“ заедно со Европски институт за менаџмент, право и дипломатија организираа обука за вработените во библиотеката, но и други заинтересирани на тема комуникациски вештини. Како што велат организаторите, поради постојаните промени во технологијата на знаење, потенцијалот и компетенциите на библиотечниот кадар треба сѐ повеќе да се усовршуваат и повеќе да се вложува во сопственото знаење. Читателите секогаш за нас имаат секакви права, така, тие знаат што бараат, меѓутоа ние сме тие што треба да креираме база на услуги. Значи, ние сме тие што треба навистина да му понудиме еден широк дијапазон на нашите услуги, кои што можеби тие ни не се свесни дека му требаат, имено трето доба, како што популарно, нели, ги нарекуваме нашата возрасна генерација, многу малку иде во библиотека, затоа што му нудиме, нели, само книги. Значи, треба да се потрудиме за сите возрасти, за адолесценти, за тин генерација, за најмалите, да му понудиме точно она што тие го сметаат дека е интересно за нив. Изградување на професионален и посветен однос кон корисникот бара од библиотекарот знаења, како и соодветни вештини за справување со сѐ посложените барања на работното место. Најголемата проблематика моментално ни е недоволно комуницирање со луѓето или селективно зборување со луѓето, пошто ние често ги бараме луѓето да не разбираат нас, ние не сме спремни да ги разбереме нив, нивните потреби или тие да не разберат нашите потреби. Имаме потреба да ги разбереме нашите бариери на недоразбирање. Тука денеска генерално ќе се потрудиме да ги покажуваме нашите грешки во нешто секојдневие и како да ги поправиме со односот со јавноста, со луѓето, со нашите пријатели, колеги, колешки, дури и новинари, така што ќе ги учиме тие техники каде што сме ги заборавиле во секојдневието, ќе ги подобриме нашата емпатија и нашата можна комуникација со покажување на низа примери. Професионалното усовршување во областа на библиотечното работење е предуслов за учество во стручните семинари, работилници, конференции и претставува основа за стекнување на библиотечните звања и напредок во кариерата. Организираната обука е дводневна и продолжува утре на тема „Говор на тело“.